Целосно достапен електронскиот систем за изводи за родени, венчани и умрени, како и потврда за слободна брачна состојба, информираше министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски на денешната пресконференција. Аплицирањето и издавањето на документите се одвива целосно онлајн преку Националниот портал за услуги. Граѓаните документите ги добиваат директно на својата електронска пошта. Како што рече тој, услугата била промовирана во декември како дел од дигитализацијата на јавните услуги. Документите може да се испечатат во секое време и од било кое место. Аплицирањето за електронски изводи од матична книга на родени, венчани, умрени и потврдата за слободна брачна состојба се достапни на порталот електронски, што значи дека и аплицирањето на порталот и добивањето на услугата е целосно електронски, а документот го добивате и во вашето сандаче, е-сандаче, нешто што го промовиравме во декември месец минатата година, и го добивате на вашата мејл адреса, а потоа можете да си го испечатите дома или било каде. Иако електронската услуга е целосно достапна, дел од законските решенија сѐ уште бараат користење на печатени документи, посочува министерот Андоновски. Тој нагласува дека можноста постои, но потребно е институциите да се прилагодат за целосна примена на дигиталните услуги. Она што, еве, можам да го кажам, може да се види на првата страница на порталот, ова е втората најкористена услуга во моментот на порталот, изводот од матичната книга на родени. Прашавте зошто мора да се испечати, за жал, дел од законите, голем дел од законите бараат извод од матична книга на родени, што институциите сметаат дека треба да биде документ. Се надам дека во оваа насока ќе се движат и другите институции. Мое е да кажам дека можноста постои, а задача на секоја од институциите е тоа да го реализираат. Министерот Стефан Андоновски порача дека дигитализацијата останува приоритет, а очекувањата се институциите постепено да го следат тој процес. Целта е граѓаните во иднина да ги користат услугите целосно електронски, без потреба од печатење и физичко доставување документи.